Ninja. No lyrics here, just beats the vibe. A squeaky duck and a cow collide. Boing boing goes the trampoline sound. Bass drops hit them, flip it around. Claps and hearts and a cat meows twice. A robot voice says, oh that's nice. Wop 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 like a washing machine. This track's the weirdest thing you've seen. Laser stops and a fart for flair. A monkey scream pops out of nowhere. You hear a kazoo, then a random cheer. It's chaos, but it slaps my dear. И добро дојдете повторно на каналот кај Bad Teacher Crypto и денес ќе прикажеме некои новости, видиме што се случува на пазарот, ќе прикажеме и чартови за биткоин, а вие доколку го погледнавте ово видео, веројатно и го очекувавте овој пат на пазарот и верувам дека ова движење не ви изненади, а ние ќе продолжиме со анализи и доколку погледнеме на овој чарт, големи се шансите дека би можеле уште да се придвижиме надолу и да ги ликвидираме овие позиции, а потоа да го ресетираме сентиментот и да продолжиме во големото финале за биткоин, доколку тоа е планот. Доколку погледнеме Ethereum, имаме формација на помал таймфрейм, Head and Shoulders формација и големи се шанси дека ќе се придвижиме уште малку надолу и потоа да видиме уште поголемо движење за Ethereum, а можеби и за другите алткоини. Ево го движењето на Ethereum тука, како што можеме да забележиме, доколку зумираме, би требало да посетиме оваа зона. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, ова е X бранот, голема конфузија на пазарот и ја посетуваме оваа зона од претходниот четврт бран тука за да ги ликвидираме сите овие позиции кои што биле поставени за време на ова движење, односно раст на Ethereum. А доколку ги погледнеме ликвидациите, можеме да забележиме дека огромен број на ликвидации не очекуваат доколку цената достигне 106-107 илјади тука и верувам дека ќе продолжиме уште малку надолу, бидејќи сите овие позиции тука ќе почнат да се редат и сите да се ликвидираат и да имаме уште поголем пад од очекуваниот. Погледнете за што зборувам. Огромен број на позиции и изгубен капитал се случува во овој маркет, така да внимавајте што правите и каде ги вложувате вашите пари. А ние да го погледнеме чартот за биткоин. Како што можеме да видиме, ја допревме оваа зона тука, која што беше одамна обележана, каде што и очекувавме враќање тука, можеби, и погледнете. Како е следи оваа тренд линија, биткоин, веројатно имаме ресетирање на сентиментот сега и големи се шансите за fake out failed cycle тука. Ајде погледнете. Значи имаме половично ниво на циклус, каде што цената можеби ќе пробие низ овој дневен циклус за да ги ликвидира овие позиции и повторно да се врати можеби во V-shape, да ги ликвидира горните позиции и да се врати на 50% од тоа за подоцна да продолжиме нагоре. А што беше fake out failed cycle, можеме да се подсетиме доколку ја погледаме историјата на биткоин, погледнете, односно тоа може се нарече и inverted cycle. Погледнете. Класична ликвидација на огромен број на позиции тука.
ликвидација и на овие позиции тука што се наоѓале. Веројатно немало многу, па цената не продолжила уште нагоре и подоцна враќање повторно ова ниво за да продолжи повторно цена нагоре, доколку погледнеме уште, доколку се навратиме во чартот, failed cycle, можеме да видиме и тука. Погледнете, ликвидирање на овие позиции, повторно ликвидирање на горните позиции, повторно уништување на сентиментот тука и цената се враќа на половина од претходното движење. Имавме уште еден пример, погледнете. Ова е почетокот на bull market, формирање едното, фейкал, isfрљање на овие позиции тука, повторно движење нагоре, isfрљање на овие позиции тука и повторно цената се враќа на половина од претходното движење. И доколку го погледаме Фибоначи сега, ќе ни ја даде зоната, само да видиме, погледнете, која зона ќе ни ја даде сега, која е ова зона, зоната од 105 до 101.000 долари, каде што биткоин би можел да ги направи тие ликвидации, а тоа ни се покажува и со овој чарт. Можеме да забележиме дека и Фибоначи не го дава овој опсет тука за да се уништи тој сентимент на пазарот и веројатно ќе се вклучат оние кои што веруваат дека биткоин го направи својот врв, но уште не верувам дека тоа ќе се случи и верувам дека ќе има продолжен циклус. Кога ќе дојдеме тука до ова ниво, можеби ќе имаме bearish sentiment и од тука подоцна можеби да се вратиме нагоре со еден V-shape и огромно движење и брзо, каде што никој нема да го очекува и конечно биткоин да влезе во тоа големо финале. И сега да погледнеме USDT dominance и погледнете само ова го очекувавме, бидејќи тука имавме ретест и беше многу очигледно дека цената го прави тој ретест тука и нема да се придвижи надолу, туку ќе имаме одбивање од оваа зона и ќе продолжи нагоре и тоа и се случи. Можеби ова ќе продолжи уште повисоко и потоа ќе имаме мало оладување тука или пак ќе го достигне ова ниво доколку имаме поголем пат за биткоин и да се одбиеме од оваа зона повторно за да го имаме големото финале за биткоин, каде што ќе биде ретестирана оваа тренд линија, можеби и подоцна да се придвижува кон bear маркетот. Секако и ова беше прикажано и очекувано. USDC dominance, доколку го погледнеме, можеме забележиме дека полека се загрева за уште поголемо пробивање нагоре, но каде кој ќе ја видиме подоцна. Да го погледнеме сега Етериум. И Етериум сега за сега е окей. Имаме веројатно ретест на оваа зона тука. Дали оваа цена ќе затвори тука и да затвори неколку дена. Може да оставиме 1 до 2 дена доколку биде тука. Тоа може да биде алармантен сигнал, но сега за сега е окей, бидејќи сме над оваа тренд линија и може да биде само ретест на оваа зона пред поголемо продолжување нагоре. И S&P 500 се придвижува кон неговото day cycle low тука, доколку измериме ќе имаме околу 40 дена веројатно, доколку ова не продолжи уште малку барем да го ресетира целиот сентимент тука за повторно да имаме придвижување можеби нагоре
златото. Имаме ета тренд линија која што златото сега за сега следи и имаме огромно движење за него. Ајде го погледнеме MicroStrategy, погледнете. И оваа зона беше обележена одамна, имаме огромна свеќа која што погледнете каде се врати. Точно на половината од оваа свеќа можеме да го сметаме дека нема да направи повеќе повисоко ниво, бидејќи верувам дека MicroStrategy го постигна својот врв, барем сега за сега. А вие, доколку не сте се претплатили на канал, слободно претплатете се, бидејќи верувам дека канете многу корисен материјал тука. А за оние што се претплатиле, искрено ви благодарам и се надевам дека ви помогна со овие видеа за да успеете да направите нешто во овој свет на инвестирањето и тргувањето. Така да уживајте толку денес за денеска. Се гледаме во следното видео. Поздрави, чао, чао! Crypto crazy, it's a digital game. Lost my wallet and forgot my name. Up and down like a kangaroo. Who knew my money could just vanish too? Mining dreams with a pickaxe app. Electric bill gave my